Изворни македонски песни и ора. Вака со години Македонците во Леринско го прославуваат Илинден во селото Овчарани. Народната веселба по повод националниот празник, кој во Грција се слави две недели порано, беше повод партијата Виножито одовде да го промовира второто проширено издание на Букварот, чие оригинално издание го отпечатила грчката влада во 1925-тата. Македонски јазик во училиштата во Северна Грција уште еднаш побара партијата Виножито од Овчарани. 13 години кога го славиме Илинден, континуирано бараме од секој министер за образование во Грција, не само декларативно бараме тоа да се воведе македонскиот јазик во образовниот систем, туку да се започне дијалог и да се спроведат конкретни мерки за да се оствари оваа работа. За жал, до ден денес ни еден од министрите од министерството не каже да започне било кој разговор за оваа тема. За разлика од официјалниот дел од народната веселба, која е поддржана и од локалните власти, во неофицијалниот дел покрај македонската музика се слушна и песна. Македонско девојче, Бисер балкански и други патриотски песни се пеа од стотици луѓе, повеќето млади, кои за жал сѐ помалку го говорат мајчиниот јазик. И покрај сѐ уште присутниот страв да се биде Македонец во Грција, повеќето присутни не се плашеа да бидат тоа што се. Ништо, немаме проблем, не знам зашто се плашиме. Тие сме Македонци, сме, не сме. Македонка мајка ме роди, Македонец сум. Ако ме родваше Маџирка мајка, Маџир ќе бе. Ама ти пее петлето донатре, ама ако имаш крв македонска, не те страх, не се плашиш од ништо. Не се плашиме од ништо, нема. Од што се плашиме? Македонските песни и ора на Илинден во Овчарани не се обид да се докаже на Грција дека постои македонска нација во оваа земја. Постоењето на Македонците во Грција е историски факт кој што никому не треба да се докажува, велат нашите домаќини.